Добар ден, почитувани, ова е стартот на најновата Телма амбуланта и овој пат реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Како спортот и физичката активност влијаат врз здравјето на срцето? Дали секој спорт е добар за срцето? Што е тоа спортско срце и зошто кај оние спортисти кои активно тренираат се забележува забавен пулс? Дали е тоа здраво? На пациентите што преживеале инфаркт, кардиолозите им советуваат што поскоро да започнат со физичка активност. Но каква таа треба да биде? На сите овие прашања денеска одговор ќе добиеме од гостинот кој што е со мене во студиото, тоа е доктор Никола Христов, специјалист по кардиоваскуларна хирургија во Жан Митрев клиник. Воедно, докторе, вие секој слободен момент го користите за да возите велосипед, така што ова е една идеална тема која што можеме да ја обработиме со вас. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Благодарам на поканата. Велат дека седичкиот начин на живот, физичката неактивност директно влијаат врз здравјето на кардиоваскуларниот систем, затоа не советуваат стручните лица што повеќе да вежбаме. Но притоа, кога ќе направиме едно истражување на интернет, наидуваме на еден податок кој се нарекува синдром на спортско срце. Што е тоа спортско срце? Добро, тој синдром се јавува кај, да речем, елитните спортисти, кај рекреативците, да речем, ретко кога се достигнува до тоа дилатирано или спортско срце. Ние не знам дали до сега, во сегашнава, да речем, наше функционирање болница, дали сме наишле кај елитни спортисти, кај еден или двајца да има дилатирано срце. Тоа се случува од, значи, прекомерна физичка активност, од преголеми и предолги тренинзи, напори, интензивни, интензивни, без адекватен одмор. Меѓутоа, поретко го гледаме тоа. Почесто се гледа, да речем, намалување на фреквенцијата или намалување на пулсот кој се случува кај луѓе кои подолго време се занимаваат со, активно се занимаваат со спорт. Значи, тоа не значи дека е лош знак. И дилатираното срце не значи дека е, да речем, толку лош знак. Меѓутоа, проблемот е кога ќе почне да смета во секојдневното функционирање. Обично викаат дека навечер кај овие кои не се занимаваат активно со спорт, пулсот знае да паѓа до под 40. И тогаш се шалиме дека треба на сите да им ставиме, ако е така, пејсмејкер. Меѓутоа, ако не смета, секако, добро е само да се прати, да се иде редовно да се следи. Да се следи, да. Тоа е една реакција на организмот кој е кон таа физичка активност. Тоест, таа е реакција на одмор од таа физичка активност и мислам дека една добра реакција, зашто колку си спремен, колку си истрениран, се гледа не само по тоа колку можеш да го дигнеш пулсот, него и колку брзо тој пулс се спушта, на пример, кога ќе престане физичката активност. Така да, како што рековте, тоа дилатирано или големо срце претежно се јавува кај елитните спортисти, кај оние кои се занимаваат со рекреативно со спорт, кои се занимаваат со спорт, треба, мислам дека само да си идат редовно на контроли, редовно на контроли, еднаш годишно или, и ние, знам, кога се пријавувавме некоја трка во Италија, една од аматерска трка за точаци, бициклизам, значи, ни бара претходно потврда дека сме направиле стрес тест, значи, дури кај нас на работа моравме да го направиме. Значи, стрес тестот е Што вклучува тој и што покажува? Се конектираат со машина која има, значи, два начина, може на точак да се направи или може на подвижна лента. Се поврзува со ЕКГ електроди и притисокот и во исто време и се гледа со зголемување на напорот како реагира срцето, колку го забрзува пулсот, колку рипа притисокот, до кое ниво може да стигнеш, има повеќе ниво, осум мислам дека имаше, ако да не сгрешам, и колку брзо се се враќа во, се враќа, нормализира. Да. И обично, нели, го завршивме сите тоа успешно. дури и тие што се потренирани спортисти може да го лажираат овој резултат или дури не да го лажираат, него да немаат никаков проблем, да речем, при правење на овој резултат. Меѓутоа, кај обичните луѓе, кај оние кои се занимаваат рекреативно со овој стрес тест, значи, правото име го кажува, треба да провоцира, ако има некој проблем, да го провоцира и да се открие во контролирани услови, затоа секогаш се прави во болница. Затоа они го бара како потврда дека може да се учествува на таа трка, потврда тој тест, значи може да го издржи, да речем, тој напор. Тој напор, така. Да. А, докторе, дали секој спортист што интензивно тренира, без разлика на видот на спортот, може да добие вакво спортско срце, проширено срце? Да, ама тоа се подолготрајни тренинзи, да речем, тоа проширено или, нели, воловско срце и така се нарекува, тоа се, би рекол, многу ретко го среќаваме. Повечето се среќава тоа да е пулсот успорен. Меѓутоа, пулсот и успорен не е толку лош. Да речеме, тоа збори не само за каква е состојбата на срцето, него и на целокупниот и кардиоваскуларен систем, и ендокринолошки систем, и автономниот нервен систем, и сето тоа како е, до кој степен е одморено телото, колку може да се изрелаксира. Така да, спората, како што реков, работа на срце не е толку лоша. Ја, на пример, имам у сон 39, 38, 40. И на работа, да речеме, кога идеме, иако се малку стресни ситуации, знае да иде до 55, до 60. Меѓутоа, кога возиш точак, знае да се качи до 170. Сето тоа е, нели, контролирано, да не иде преку, обично викат преку 200 дека е, да речем, опасно. Опасно зашто срцето може, кога многу брзо работи, недоволно се полни и да дое до таа, се вика, декомпензација. Затоа не сме да си иде тој висок пулс да трае. Тој максимален пулс, максимален пулс да трае долго. Може во одреден сегмент од физичката активност, на пример, на крај на некој или спринт или нешто, да речем, трка или последните 2 километри од трчање, или не 2, али километар, може да се држи тој, да речеме, 5 минути. Меѓутоа, тоа е, тоа да се избегнува. Важното е кај физичката активност, посебно кај рекреативците, значи, освен што се одредува нивото, колку треба да се, колку што е важен тренингот, толку е важно и одмарањето. Значи, грубо е, ако еден ден имате тренинг, добро би било следниот ден да се одмори. Да се одмори. И докажано е дека тие што имаат правилен одмор измеѓу тренинзите, постигнуваат дури може и подобри резултати од некој што тренира секојдневно. Значи, не е само да се излези секој ден, да се вози по секоја цена. И се приметува тие, или да се трча, не викам за возење. Се приметува дека еден ден имаш сила во нозете или во дигање тегови, следниот ден више енергијата е енергијата ја нема. Спласната. Сето тоа е кога ќе се почне да се вежба, како што кажав, обично и касно некои почнуваат и почнуваат обично зашто имаат зголемена телесна тежина. Нагло, претходно никогаш не биле физички Никој одеднаш ќе активни. рече, отидовме за Маврово, 200 километри натаму. Извозеле огромна Извозеле огромна релација. Значи, па се жалат и дека им се слошило, дека едва Така да, издржале. Добро би било да се направи една проценка, проверка, да се направи еден убав преглед, и кај матичниот или кај кардиолог, па после да се, па дури и овој стрес тест да се, Да се направи. Имаат и центри кои почнуваат да се занимаваат така со спортска медицина. И тоа кај нас едно време беше на одредено ниво, се некако почнува пак да се оживува, зашто има све почесто што почнуваат и да ја сваќаат она придобивките на рекреацијата и на, па дури и по, не само викендашки занимавање со одреден спорт, него и во секојдневно занимавање со одредена физичка активност, зашто, како што кажав, не е само предноста од кардиоваскуларниот систем, него целиот Целокупното здравје. Целокупното тело, целокупното здравје се подобрува со ова. Нели, зборевме уште пред емисија дека првин едно е ниво на да се, нели, да се канализира, се најде вентил за стресот, да, нели, да. Бидејќи секојдневно живееме под притисок, мора да секојдневно има најдеме тој начин стрес. да се ослободиме барем малку од тоа. Предноста е што, ете, тој сат време додека сте сам, трчате или возите точак или, не знам, се качувате по планина, сам со своите, да речем, и мисли, малци главата се разбиструва, во исто време нели, она што е собрано може преку тој напор, да речем, да се како вентил малку ослободи, да се издише. Па ти се излачуваат хормони на среќа, така на крај се излачуваат, нели, ендорфини и така натаму и така натаму, цела една, тоа е исто како ендорфинот му доаѓа како колаче за награда за добро завршената работа. Споменавте дека е многу важно да се следи каков е пулсот. Да. И дека не е убаво да, кога ќе вежбаме, пулсот да ни е оној максимален. Како да знаеме кој е максималниот наш пулс? Дали е индивидуално различен, зависи ли од возраста, од полот? Има некоја равенка, и вие ми ја пратевте дури, таа 220 минус годините, за да се одреди кој е нивото на пулсот. Меѓутоа, секој отприлика треба да има, и тоа зависи од, нели, и од автономниот нервен систем, и од целокупната состојба, од хидратацијата и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, обично кога максималниот пулс не точно се одредува според оние што ги имаме уредите, Garmin и така натаму, Polar, обично е, таа груба е формулата. На пример, 220 минус бројот на години, што значи дека негде за мене би било околу 170, да би било максималниот пулс. Значи, 170 треба да е тој кој ретко би се На што не би смеело да се Па, би требало да се избегнува. И што во тој момент, доколку си го измериме максималниот пулс, треба да се престане со физичката активност или да се успори. Е, сега, со кое темпо би требало да се намалува пулсот? Е, со кое темпо? Темпото на намалување зависи од каква е тренираноста. Од кондицијата? Од кондицијата, да. Значи, нашиот пулс е во директна корелација со кондицијата што ја имаме. Ако, на пример, отиде на 170 и више по, кога ќе престане или се намали интензитетот, на пример, не сте на 100% или на 110% да сте отишле од силата што имате, и него ја намалите на 50%, тој би требало више во текот на една минута да се спушти, добро да падне под 120 или 110, да речеме, ако е 170 максимумот, дури уште пониско. Значи, колку побрзо се спушта, тоа значи дека кондицијата и тренираноста е подобра на телото. Треба да се избегнува максималниот, секако. А доколку се случи, ве, да постигнеме максимален пулс и тој да не се спушта со тоа темпо, што тоа значи, некоја болест на срцето? Па, не значи, значи дека треба да се одмара, тоа да речеме, значи. Да не се претерува. Да, да не се претерува, или тука влијае и многу и доволно течности, нема доволно течности, значи, тогаш би требало да се направи еден посериозен, да речем, може преглед, ако тоа 170 вие престанете да со физичка активност, а тоа продолжи да е 160, 170, тоа више знак за некој проблем кој може да создаде малци паника, па дури веднаш да се отиде на лекар. Меѓутоа, сето тоа треба да се прави, нели, умерено, се во зависност од кондицијата, во зависност од условите, сега да не се излезе надвор на ова време да се вози секако. Не знам кој би издржал. Иако има и такви што возат. Ентузијасти. Та не се ентузијасти, више, како викам ја, црват работи, нешто ги тераат да излезат. Меѓутоа, треба да се прави се умерено. И обично не се постигнуваат краткорочни резултати, не се губи телесна тежина. Ако сега тргнувате со физичка активност за да се изгуби телесна тежина, тоа не се постигнува за 3 месеци или за 6 месеци. Кои треба да бидат реалните очекувања? Колку време би било обично, потребно? Телото ја држи хомеостазата одредено време и кога ќе престанете да јадете, и со диетата е така. Обично во првите, да речем, периоди се губат само течности, меѓутоа за да почне телото да разградува свој масти, да почне да се губи телесна тежина, треба да пројде доста време. Минимум со, ако е активност секој втор ден, еве да речеме, со сабота и недела подолги интервали, после 3 до 6 месеци. Обично луѓето се губи првин водата и мене ми е најинтересно кога ќе видам сега во овие случаи, трчат надвор е 38 или 40, они со тренерки или со оние што се Шушкави. Шушкавец, тоа е. Да, за да се испотат. Да, не, тоа е, мислат дека слабеат, тоа е да губат течности, тоа ќе настане тешка дехидратација, така боле да земат едно апче Ласикс, да речеме, да измачат тоа, него она што го прават. Не се губи на тој начин телесна маса, на тој начин се губат течности. Само течности може да Течностите може да се контролира, значи, внесувањето се контролира со избегнување на сол. Сега сите може да се одвикнат. Солта, на сите им е вкусно, сол и други зачини и така натаму, меѓутоа солта врзува вода. Исто така и има одредени типови на храна што врзуваат многу вода. соја соседите и тие се многу солени и така натаму. Јас сега ги знам од лично искуство колку што или алкохолот исто така. И тоа врзува многу вода. Ако сакате да одржувате одредена тежина, треба да се внимава и со исхраната и со, да речем, и со нивото на течности. Секако дека треба да се хидрира, меѓутоа да се избегнува тоа да е со превише вештачки, не знам, и ароми, и конзерванси, све тоа се што има во течности. Најдобро е вода и чај, според мене. Докторе, оние што почнуваат сега со физичка активност и претходно никогаш не биле, не вежбале, не се занимавале со спорт, на каков начин можат да го мерат пулсот? Претпоставувам, оние кои што веќе интензивно тренираат, ова им е познато. Како за време на вежбање да го измериме пулсот и да знаеме до каде сме? Има сега уреди современи, ги продаваат заедно со саатите. Дури сега најновите мерат и сатурација, мислам. Па дури некои ЕКГ слушнав дека правеле, така да има многу уреди кои се со релативно пристапни цени и го мери пулсот во текот на денот и во текот на ноќта исто ако ги носи. Така да тоа до негде може да му даде осет, да речем, колку се движи пулсот во текот на физичка активност и колку се движи, колку истиот во текот на одмарање. Иако треба да се провери исправноста, има и посовремени и поскапи уреди кои се носат директно на телото, не се у форма на сати, кои се носат на градите, има некои на подлактицата, различни претежно инфрацрвени сензори имаат и тој го мерат пулсот и обично тие се поврзани и направени така да кога го мерат пулсот заедно со време траењето на физичка активност и кога ќе му зададете вие пропорции, возраст со, значи, колку е тежина, висина и одредуваат и ниво на калории колку е потрошено во зависност од пулсот. Значи, тоа ниво на калории што се потроши, се зависи колку ќе го дигнете вие пулсот. Значи, може да има краткотрајна физичка активност, тие се вика high intensity intervals, значи, кога може истиот ефект да го постигнете за 20 минути, кога некој со пешачење би го постигнал за 2 сати. Се зависи од тоа што сака да се постигне. Секако за тоа време да се внимава на пулсот, да не се претера. Обично пулсот кога ќе стане многу висок, обично се губи воздух. Значи, не може да се наполни срцето со крв и тоа може да провоцира, да речем, малце посериозни состојби на срцето. Да, тоа треба да се избегне, реков, тоа високиот пулс, ако ви е високиот пулс 180, тој може да се држи неколку минути. Над тоа треба да се избегнува. Зашто може да направи Кај физички неактивните лица многу брзо се постигнува овој максимален пулс. Значи, би требало на почеток тренинзите, односно било какво вежбање да спроведуваат во мали временски интервали? Па не во мали временски интервали, ама, на пример, да се, ете, да се направи некој како распоред, да може да се еден ден да се тренира, еден ден да Како што споменавте, наизменично. Наизменично да се одмара. Дури и еве ние што возиме пред, со нас во група што се тркаат, како е, на пример, пред трка, он тренира до отприлика 7 дена пред трката. Последните 7 дена се претежно, значи, возења кои што се со мал интензитет, да не се замара срцето и да не се замара целото тело. Така да, дури последните 3-4 дена комплет одмараат. Со тоа што го спремаат телото, кое е тренирано претходниот период, со одморот, да има максимален перформанс за време, на пример, да речеме, на трката. А тренингот треба постепено само се зголемува и има начини кои се одредува, да речем, за колку си физички спремен, има VO2 макс, значи можноста за искористување на кислород при максимален напор. Тоа го има даваат и нормалните, сега новите уреди кои пресметуваат, заедно со мерачите на пулсот и кај тие се гледа дека кога има така шема на тренирање, да речем, понеделник, среда, петок, сабота, недела се одмара, да речеме, најдобро се постигнува зголемување на таа ниво на кондиција, зголемување на кондиција и тренираноста. Него ако се иде она исцрпувачки, ќе земам у сабота, ќе извозам 200 километри, после ќе бидам на болување, нели, 7 дена. Најдобар е редовниот и тренинг со редовното одмарање. Да. А кога зборуваме за лица кои што имаат некакви кардиоваскуларни проблеми, што советувате кај нив? Каков тип на вежби да практикуваат? Дали секоја физичка активност е добра? Па, све зависи од возраста, меѓутоа, обично луѓето се занимаваат со физичка активност, почнуваат откако ќе се утврди некој проблем дека има. Никој претходно. Меѓутоа, за да се избегне доаѓањето до, нели, до проблем, треба физичката активност да биде секојдневен дел од животот, значи, и правилната исхрана, нели. Докторе, пешачењето доволно ли е? Се смета ли тоа за добра физичка активност? Да, пешачењето е добро, бидејќи има неколку, може само споро, чисто пешачење, има пешачење кое го дигнува малце пулсот и се вика се топат масти. Меѓутоа, откриено дека на секојдневно тоа пешачењето го подобрува, се избегнуваат оние негативни, да речем, може ефекти на кардиоваскуларен систем, путот те трошат калории, после ручек е добро да се пропешачи, навечер. Сега има многу луѓе кои пешачат после инфаркт, дури има една улица, мислам, сакам да ја споменам, Инфарктштрасе. Инфарктштрасе, така. Може да сум ја спомнал. Сте ја споминале, ако не се лажам, тоа е киот покрај Вардар. Така да, меѓутоа никој не шета пред инфаркт, него сите обично после инфаркт шетаат. Зашто е докажано дека секојдневната физичка активност го испречува развојот на сериозните форми, нели, на кардиоваскуларни заболувања, го подобрува, значи, се избегнува талажењето на масти, ја подобрува атеросклерозата, физичката активност од типот на пешачење е добро не само за старите, и за младите е добро, нели, како што зборевме. Таа е активност која исто така се чувствувате после тоа подобро, се лачат ендорфини и така натаму и така натаму. И треба да ја применуваат не само, речам, постарите, него и помладите, и тоа измеѓу тренинзите, ако има, речам, тренинг едниот ден. Колкава треба да биде крајната цел, докторе? И тоа е индивидуално, али, еве, не знам, зависи од човекот, меѓутоа има по 5-6 километри секојдневно би требало да се, мислам, би требало да се прошета за да се постигне некој корисен ефект. Добро би било да се иде пешки на работа, значи тоа да се укомпонира во секојдневниот начин на живот, значи комотни обувки, пешки на работа и назад, сега, добро, не на ова време, меѓутоа. Но кога не е прежешко или пак престудено? Да, кога, да, или престудено не е проблем, меѓутоа кога прежешко, очигледно проблем. Така да се компонира во секојдневниот, да стане еден стил на живот. И исто и возењето точак и тоа е стил на живот за идењето на работа со точак. Сето може, нели, зборевме, децата, така натаму, те може да се носат со кола, меѓутоа може и да идете со градски превоз, нели? Така. Има алтернативи. Има корисни алтернативи, така, и тоа да се укомпонира. И сега ние со движење. Да, нема да ги добиеме придобивките одма, меѓутоа долгорочно ќе има многу придобивки. Многу од нас користат апликации за броење чекори во текот на денот. Корисно ли е тоа? Па, корисно е, мислам дека повише е менталното за тоа, ако не си исчекорила или исчекорил едниот ден 10.000 чекори, а следниот ден може ќе ме натера повише да исчекорам. Не знам бројката, ако бројка дали е 10.000 чекори, и тоа има разлика, дали се по скали, дали се нарамно, дали се надоле. Значи, се тоа, меѓутоа, мислам дека е повише ментално да те натера да Да се движиш. Да, да се движиш. Исто и има и други апликации кога гледаш дали другите се движеле или дали другите возеле точак, кога ќе видиш те тера и тебе, у, чека, овој возел денес, ќе возам и ја. И така, мислам дека се тоа придобивки на тие апликации. Во мотивација. Во мотивацијата, точно, за да можеш умерено, нели, околу она пешачењето и трчањето, посебно трчањето, тоа се физички активности кои имаат high impact, викаат, значи, го штетуваат зглобовите. На колената? Да, начелно да. Подобро да се занимаваат со некој кај повозрасните или да не си има ефект на подлогот и подобро да се занимаваат со low impact, на пример, едното тоа е велосипедизмот. Ти немаш тежината, не ја носиш на зглобовите, него тежината е претежно на, еве, да речем, на точакот, на седиште. Друго е, еве, веслањето исто. За разлика од трчањето или качувањето, симињањето, водно, ја знам по личен пример. Татко ми беше таков што трчаше на водно, не знам, за 40 минути го качуваше, па се симињаше не знам за колку. Затоа сега двата колка моравме да ги смениме, а изгледа и колената се за мењање. Значи, добро е било да се занимава со физичка активност, меѓутоа да се размислува и на краткорочните и на долгорочните, така, ефекти. Добро е маратонското трчање све. Меѓутоа, 40 километри, посебно тие се занимаваат, тие мислам дека после 60-та, 70-та година ќе имаат проблем со зглобовите. Значи, треба да се занимаваш со одредена физичка активност која во исто време нема да го оштети телото. Нема да предизвика, на пример, проблеми со кичмата или пролапс на некој диск или, ете, пролапс, проблем со зглобовите на стара возраст. Кога се започнува со физичка активност или со тренирање, ако некој сака или да вози точак или така, треба да се информира за сето тоа. Возењето точак е прекрасно, се, меѓутоа има угорници, се постигнуваат брзини, се вози без кацига. Така, може да се открие кои се долгорочно, кои се предностите, меѓутоа носи свои опасности. Пат еден на точак е многу полош него пат, да речеме, при пешачење или при трчање. Значи, за се има тука За све си има нешто, да, да. По не толку добри страни. Па да, има доста што, да речем, при возењето на точак, еве, на симење водно паднале, па скршиле, значи, пријатели мои, или клучната коска, па некои падови имаат скршени кукови и така натаму, и така натаму. Значи, и возењето точак има свои опасности. Меѓутоа и трчањето има свои опасности. Така. Страдаат зглобовите, нели? Веслањето, посебно во вода, си носи исто така свои опасности. Тоа е сега исто исклучително популарно. Да. Даска и весло. Стендап, да, суп, да. И што се постигнува? Добра активност за срцето? Тоа е исто low impact. Тоа е, значи, предноста е што првин сте надвор. Второ, наместо да изнајмите глисер или не знам што, или со мотор, со пента да се возите, сами ја движите даската. И предноста е што има физичка активност, тоа која не го оштетува многу, многу телото, меѓутоа, те максимално во текот, зависи од интензитетот на веслање, меѓутоа се трошат негде 300, 400 калории. Меѓутоа е исто како, да речеме, овие што се, кои без пренесува штета на телото, има долгорочен ефект, многу корисен. Сега ни треба даска, треба тука инвестиција, даската, нели, се пумпа со, па треба мирно да е морето или езерото или така натаму и така натаму. И ни требаат што повеќе слободни денови, да, и слободни за да можеме да бидеме покрај вода. Да. Кога правев истражување кои физички активности се добри за срцето, издвоив шест, веќе ги искоментиравме дел од нив, пешачењето е на прво место, голфот, докторе, го најдов, одличен, да. Значи, навидум, велат, ова е привидно блага физичка активност. Всушност се активира целото тело. Целото тело, Немаме ние навика тука да практикуваме. Нема голф, нема, требаше нешто да се направат терени, мислам, нешто у Лисиче, ама не. Има ентузијасти во градски парк, обично сабота и недела дури може да ги видите. Во делот што е во новиот дел, така да, меѓутоа, тоа е колку, мислам, пет-шест души се. Инаку одлично како форма за да се изрелаксираш, полека да се движиш, пешачиш, значи, и целото тело се активира. Исто како што целото тело се активира, или при она што го спомнавме, супот, бидејќи треба да одржуваш и баланс, значи се, она кор, внатрешна, се развиваат оние мускулите кои што се многу важни за, како и при јога, да речеме. Јогата е исто така една од физички активности кој е одлична, кој треба да се применува. Сето тоа е се уште во станови, иако почна и во парк на отворено, да речем, да се применува, меѓутоа е добро е не само за физичкото и за менталното здравје исто. Ќе пуштиме тука еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со останатите физички активности кои што можат позитивно да влијаат пред се на кардиоваскуларниот систем. Останете на Телма. Во студиото на Телма денеска гостин е доктор Никола Христов, специјалист по кардиоваскуларна хирургија во Жан Митрев клиник. Зборуваме за спортските активности, за физичката активност и здравјето на кардиоваскуларниот систем, но и целокупното здравје. Докторе, следно што јас го издвоив како физичка активност, односно спорт добра за срцето, е велосипедизмот, односно возењето велосипед. Вие активно се занимавате со велосипедизам веќе десетина години. Е, сега, тука вели, не е лошо оние кои што не се доволно подготвени за спортски активности, односно за возење велосипед или пак прележале инфаркт, да започнат со возење собен велосипед. Што велите за ова? Па, имаме еден пример со во предсобниот велосипед. Имаме еден пример за, да речам, врсник, мој пријател, кој така имаше начин на живот, нели, хектичен, малце, и дури заврши кај нас. Доби четири бајпаса. Релативно добро пројде, значи, иста возраст сме, може и да слуша. И после тоа почна активно да се занимава со велосипедизам. И он прво нешто што кога почна да се занимава, вика, бе, дали можам да се оптоварувам, дали можам да возам? Викам, ако има некој проблем, возењето одма ќе ти покаже дали има и дали нема проблем. Викам, слободно да почнеш да возиш колку што сакаш. Тоа им е првата дилема, дали смеат со физичка активност од таков тип да се занимаваат. Кога ќе се оперираат срце, мене ми е најсмешно кога бараат болување, викам, нема потреба болување, сега си здрав. И за било што друго, нели? Малце така доаѓа шалата, ама дефинитивно Значи, више не е потребно мирување потоа. Па не е потребно мирување сега, ако има некоја рана, па треба да заздрави, меѓутоа ние препорачуваме одма, дури се иде и во рехабилитација, нели, во Охрид едно време и сега се иде, мислам, каде што се почнува со тие физички активности веднаш после операција на срцето. Срцето после операција, ако добие, како во овој случај бајпас, тоа е здраво више. Може, ако е сочувана контрактилноста или пак да се врати после бајпасите или после замена на аортна валвула и така натаму и така натаму. Меѓутоа, он сега активно вози и тоа вози релативно добри дистанци, дневно прави по 50, 60, 70 километри, се качува по планини, иако има четири бајпаса. Значи, тоа треба да иде пример за оние, дури треба да, за другите колку допринесува физичката активност, да речеме, и во неговото оздравување и враќање во нормален живот, иако претходно претпоставувам дека животот не му бил како сега што му е, да рече, да се сврти, да погледа што се сега правев и што треба од сега понатаму да правам, оти физичката активност го продолжува, нели? Само зборев не само за кардиоваскуларниот систем, него за све, и за метаболно, за, нели, допринесува и за да се намали ризикот од диабет, да се намали ризикот од атеросклероза, нели, постои физичката активност, има излучување на одредени хормони кои придонесува да се чувствувате така подобро, подобро, порасположено, така да може да, она што зборевме, да се избегнува земање на диазепами, боле да идете да извозите или да прошетате пола сат, сат, него да, тоа исто ќе биде кога да сте земале нешто за смирување. За смирување, да. Дури е добро да се земе и куче и со кучето да се излезе да се шета, не да прави влакна, нели? Како што зборевме исто. Ама влијае на менталното здравје, тоа па влијае на физичкото здравје. Е, сега, она што за собниот, има некои, има луѓе што може да возат во затворено, може да возат дома, има луѓе што апсолутно уопште не можат. Све зависи тоа од менталниот склоп, меѓутоа. Но еве да речеме повозрасните лица кои што можеби се плашат да не паднат, па да не се повредат. Е, да, тоа е предноста на возење, да. Собен. Да, собен велосипед, нели, има и собни велосипеди кои се продаваат, па дури има на обичен точак да се монтира, тие се викаат тренажери, и да се монтира и дури да се вози дома. И тоа е предноста, посебно кога е лошо време, а сакаат да тренираат. Или пак. И вие имате собен велосипед? Да, имам, да, зборевме, да. Собен. Дури сме, тој собниот тренажер е така направен да ја мери, може да мери која снага, како вртиш и уклучен се, има претплати на одредени апликации кои те поврзуваат со луѓе од цел свет да можеш да возиш на одредени претходно направени мапи, на пример, и се избегнува монотоноста, значи се уклучуваш на тој Zwift, го монтираш точакот пред голем екран, овако како што имате вие во студио, нели, спремаш пешкир, вода и почнуваш да вртиш. Тој сат време што ќе го извозиш е одлична придобивка или пола сат. А посебно ако надвор е минус 20 или овака како денеска претопло. Претопло и кога е лошо времето, нели, кога врне и така натаму, со што се избегнува тој несаканите ефекти од точекот за евентуални, да речем, падови или, не знам, возење при планински велосипедизам, можеби некои непристапачни предели и така натаму и така натаму, да, нели, кучење има, све има и све се случува. Тоа е една од придобивките, има и други тренажери, има и ја имам дома машина за веслање и тоа е релативно одлична, да речем, алатка која ќе помогне, нели? Посебно кога се нема време да се излезе, за да потрошиш едно пола сат. Све зависи од ментален склоп, има луѓе кои не може да возат уопште дома или да се занимаваат со физичка активност, мора да излезат надвор. Така, мора да излезат. Има некои што идат и во теретани. Теретаните имаат свои предности, ама нема да спомнам ништо. Ќе ги продискутираме и теретаните во текот на емисијата. Ајде да се задржиме малку на велосипедизмот, оние кои што започнуваат сега да возат, колкави релации советувате на почетокот да освојат, колку време да возат, со каков отпор? Па, секогаш треба да си ја пробат првин силата, колку може да издржат, нели? Добро е да имаат за мерење на пулс, ги има на сатите, дури има, се продаваат одредени, нели, кои се монтираат како траки, кои преку Bluetooth се поврзуваат со телефон. И добро е да го мерат пулсот. Е, сега, дистанцата е океј да го извозат од почеток до крај, ако може од Лисиче до Влаја, да не згрешам, и назад, тоа е одлична дистанца. Секој треба, има се и, нели, нови точици со припомош, електрични точици, и тоа не е лошо. Добро е да си надвор, добро е да вртат зглобовите, да имаш помош, нели, електричен, кога ќе се измориш, меѓутоа, ете, таа една дистанца, втора дистанца, ако сака да се проба силата, нели, Водно секогаш. Одличен круг е да се качиш до Средно Водно, да се симнеш од Кога може Водно да се искачи, докторе? Како? Кога некому советувате да почне да го искачува Водно со велосипед? Нека си ја пробаат првин силата на кеј, ако релативно нема никакви проблеми, може да се проба и Водно. Не е проблем што е на горнина? Па не е, па баш е подобра предноста, бидејќи ќе направиш истата физичка активност за релативно пократок период успон. Затоа кога се тренира, се гледа да се иде на такви успони, да потрошиш што повише калории, а помалце време, а ефектот да ти е подобар. Често возите на Водно? Па, кога можам, да, вчера бев и во понеделникот бев, да. Колку брзо успевате? Да, зависи од каков ти бил денот, нели? Ако е напорен денот, чисто за да излезеш малце да проветриш и главата и да, па, не знам сега, нешто од Кочо Рацин до врв, да речеме, некое нормално време би било, еве, да речеме, сат време, нешто. Иако си има и за многу побрзо изборено, тоа на прв до врв, тоа е одлична манифестација, секоја година идам скоро, бидејќи тогаш е отворена и рампата и нема сообраќај, може да се тестираш каква ти е кондицијата. Иако и најдобро било за 43 минути, мислам така. На работа до Жан Митрев клиник доаѓате на велосипед? Да, и сега сум со велосипед, иако вака, да речем, облечен цело време. Некои велат: „Не можам на работа, ми е стресна работата, потоа ќе бидам уморен, ќе ја изгубам концентрацијата.“ Децата да ги земете, тоа е мојот изговор, така. Не, цело време, цело време и зима и лета, нема исклучок, само точак. А ретко кога кола, ретко, на работа скоро никогаш. Не, имам картичка за паркирање. Значи, на работа што имаме паркингот, не сум ја не земал уопште, ама колата многу, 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 многу ретко. Дури. И секаде одите со вашиот велосипед, дури на патување во Италија? Да, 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 да. Сакам да кажам пазар, на пазар имам бицаги, ќе го наполнам, значи нема потреба, било каде све може да се заврши со точак. Посебно за Скопје, како што е сообраќајот е катастрофа, али со точак многу побрзо ќе се пробиете и ќе пројдете, па дури се и со електрични точаци има што идат до 45 дури што може да постигнат брзина, многу побрзо ќе завршите работа него со кола. А колата треба, нели, бензин, сега рипа бензина, треба да ја паркираш, треба да ја регистрираш, треба финансиски ја гледаме таа предноста. Не е само предноста на здравје. Во сообраќајниот метеж треба да се вози, да се издржи тој стрес. Добро, сообраќајниот метеж е предност зашто ги проверуваш социјалните медиуми тогаш. Ама ако немате профил на социјалните медиуми, тогаш веќе, тогаш велосипедот треба да е број еден избор. И на патување секогаш. Значи, патувањата дури така се одредуваат според тоа каде може да се вози. Се на последното патување, да речем, за Великден беше одморот, идовме во Италија, Лаго ди Гарда, значи место каде што договорено, значи, они имаат, значи, фамилијата има една интерес, ја имам друг интерес и правиме некој, да речем, Компромис? Компромис. Не ве следат од семејството? Не, апсолутно антиспортисти. Навистина? Не. Не успевате да ги измотивирате на ваков начин? Не, али, да, тоа е, не знам, може, зашо ја претерувам, па може они, може затоа се, не се, имаат точаци, меѓутоа многу, многу не на ова ниво како што јас. Така, како што вие со страст сте посветени. А дали сите спортови, докторе, се добри за срцето? Има ли нешто што не го советувате? Еве, јас би издвоила кросфит. Дали тоа може секој од нас да го практикува? Советувате ли на возрасни лица? Па, кросфитот не, тоа е 70-та година да креваат тегови? Тегови, да, и за возрасни лица, за теретани. Претежно, значи, иако кревањето тежини, значи, е предност и за велосипедистите и за тоа, бидејќи додатно зголемува снагата, меѓутоа, обично во зимскиот период они се идат, се иде по теретани, меѓутоа кросфитот е претежно за млади. Тоа е спорт со многу движење кој, нели, вклучува топки, јажиња, клекнување, трчање, станување, така. Мислам дека е еден интензивен спорт кој ретко кој се занимава во Македонија, не знам дали има, може има некој. Меѓутоа, за срцето секако би имало предност, меѓутоа страдаат, не страдаат, меѓутоа раце, зглобови и така натаму. Може ние, да речем, на повозрасните, да внимаваме више на овие работи, посебно каква е професијата. Меѓутоа, не сум имал некој контакт со луѓе кои сериозно се занимаваат со кросфит во држава. Во земјава. Да. И дигањето тежини, да, не знам, не би можел да препорачам. Претежно сум овие физички активности кои ги спомнавте, пешачењето, секако трчање за помладите. И пливањето не го споменавме, пливањето е, докторе. Пливањето е може најдобро од сите. Така, но тука велат постои ризик, бидејќи не може да се следи срцевиот ритам, односно пулсот. Но сега веќе тоа е променето, има уреди кои што може да го... Има уреди кои го пратат пулсот, посебно за во текот на пливање. Сега не може да застанеш да го гледаш, меѓутоа може тренерот или некој друг. Секако, за ако не се натпреваруваш, можеш да застанеш да го гледаш отприлика колку ти е пулсот, меѓутоа никој не се занимава на тоа ниво, да речеме, да може да испадне проблем со пливањето, па да дојде некаков проблем со срцето. Тоа е еден од најдобрите спортови каде што е активирано цело тело и, нели, како што спомнав, оние low impact, кое не се оштетува, да речем. Зглобовите не се оштетуваат. Зглобови и така натаму, не може да дојде до кинење на мускули, до повреди од падови и така натаму и така натаму. Затоа тоа е одличен спорт, меѓутоа условите се кај нас или Охрид, или еве Преспа, и базените. Лимитирани се. Да. Така. За како што зборевме, не е само за пулсот, за таа правилната, треба да има и правилна исхрана. Нели, зборевме за покрај што треба да се внимава на, значи, на На начинот на, на начинот на, да, како се извршува, на вежбање, на следење на пулсот, изборот на физичка активност, исто така и исхраната треба да има многу важна изборот улога. И некој, и сега, кој еден совет, подобро е вежбањето да биде сабајле или во текот на денот, него навечер. Зошто? Па мислам дека навечер, со вежбањето, посебно ако се така кратки и интензивни, еве, ако се качува на водно и посебно ако се притиска малце повише, обично се лачат, нели, малце и хормони, малце пулсот рипа и потоа телото не се спрема за одмор. Навечер телото треба да одмара. Да, покрај тоа, една од важна работа што е за адекватен тренинг е одморот за спиење. Значи, спиењето исто така добро влијае и на лачење на тие хормони и на инсулинот и на еден од причините зашто не може да се изгуби телесна тежина, може биде и неадекватен сон. Значи, сонот е многу важен, не само за одмарање, за овакво, за физичка активност или за тренинзи, меѓутоа важен е и за, нели, за таа хомеостазата и на општото добро на телото, за да, ако се држи диета и се спие убаво, многу побрзо ќе се изгуби планираната, да речам, телесна тежина, него ако точно она се држи диета или пак се внима што се јаде, меѓутоа сонот е само 3 до 4 сати, 5 сати во текот на ноќта. Тоа, така, современиот човек многу малку спие. Да, претежно сето тоа влијае на, нели, телефоните, плавите светла, навечер гледање телевизија, да, со екраните пред нас. Blue light ли како ги викаат. Да, и тоа го буди мозокот, всушност добива сигнал дека е утро. Да, и додатно влијае тука ако пред спиењето или еве навечер од 8 сат се направи некоја физичка активност која трае сат, сат и пол и телото е целото во разбудено. Да, и кога ќе легнете да спиете, уствари не спиете. И следниот ден станувате уморени, одма се приметува човек кој е неадекватно оспан, се гледа по ликот, сега да не кажувам, меѓутоа одма се приметува. И значи дека е уморен, значи дека тој ден не може апсолутно ни да функционира, може на работа, може камоли на тренинг или нешто. Значи, само да се протурка денот. Да, важно е да физичката активност, според мене, и докажано дека најдобро да е сабајле или во текот на денот. Телото навечер треба да се спреме за сон. Значи, да се избегнува да се јаде навечер после 7, да се свари тоа што има храната и да се избегнува физичка активност, за да може, да речеме, да се оспи од 10 до 6 сат сабајле. Еден континуитет од 8 часа, да, тоа е идеално. Да ги поканиме гледачите, еве, денеска не ги вклучивме со нивни прашања, доколку имаат некоја дилема, некое прашање на темата на која што говориме, слободно може да се јават на телефонскиот број 02 3076 677. А што е со оброците пред или пак после вежбањето? Кога треба да се земат? Што да се земе во тие моменти? Па, добро. Смее ли да се применува и оној концепт на наизменично постење, што е исклучително важен, во комбинација со интензивна физичка активност? Да, наизменичното, ова интермитент фастингот или постењето. Наизменично гладување. Наизменично гладување, да, добро. Исто, да речем, сличен е терминот. Добро е зашто тоа грубо значи 16 сати да не се јаде ништо, течности да се пијат, а во тие 8 сати да јадете што сакате, да речем, што сакате, нели? Пак да се внима, меѓутоа да не се претера, па да се компензира за оние 16 сати на јадење. Да. И има многу предности. Едната предност е да, значи, не се лачи тој инсулинот, не се, да речем, телото е многу, поради цели тие хормони кои влијаат еден на друг, телото е многу по, посебно мозокот, е многу пошарп, поостар, по концентриран. Концентриран, да. И јас го терам тоа и цела фамилија го тера и тоа сме го приметиле да кога ќе почнеш, може ќе имаш на потреба за храна првите седум, две недели, три недели, меѓутоа, обично како повише навлегуваш, и кога ќе пројдат тие 16 сати, немаш некој посебен апетит. Како што реков, едната е предност за регулирање на телесната тежина, друго е концентрацијата е многу подобра. Значи, посебно оние кои имаат по, да речем, работа која бара високо ниво на концентрација. И трето, како што реков, телесна тежина, концентрацијата. Па може за улога игра апоптозата е една, да. Да, шеќерот во крвта. Аутофагијата, значи, дури е утврдено, не само, да, шеќерот на крвта е едното, меѓутоа е утврдено дека тој начин на, да речем, на исхрана влијае да во телото не се развиваат некои клетки кои не би требало да се развиваат. Баш го спомнавме со еден од вработените тука, и он го знаеше тој концепт, така да дури се претпоставува дека таа аутофагија може да ги уништува и канцерогените клетки? Да, штетните клетки. Покрај тоа што ги јаде, нели, резервите на телото, на мастите што се, може да ги јаде и тие клетки. Така да има поголеми предности. Една од тие предности е, како што го кажавме ова, меѓутоа, како може да се, покрај таа аутофагијата со слабењето да влијае, добро би било на крај на аутофагијата да се направи еден тренинг, малце поинтензивен, кој уште повеќе ќе го потенцира ефектот, па после да се, значи, краткотраен да биде. Оти ако е подолг од 1 сат тренинг, обично треба адекватна исхрана. Значи, добро би било 16 сати гладување, пример, последниот оброк во 8 навечер или 7, како што рековме претходниот ден, да се издржи 16, 17 сати, после да се направи еден тренинг, ако може, после тоа да се јаде. Сеа на кој како му одговара според начин на живот, некои 16 сати може да ги тераат во текот на вечерта. На пример, ја ги терам од сабајле, да речем, до сега, до кај 5-6 сат. Добро би било 5-6 сат, ако дозволи времето, да идеш да извозиш и после да седнеш да јадеш. Со тоа што треба да се избегнува јадење, како што реков, после 7 навечер. Така. Сега, Кој тоа може да го издржи? Значи, може да си го направи распоредот во зависност од тоа како се Индивидуално, да. Чувствуваат. Тоа е добро да, значи, се влијае на неколку начин. Што освен тоа што влијае на, нели, на таложење на екстра мастите, значи, во губиток на телесната тежина, влијае и да таа аутофагија да ги разгради оние клетки што и тоа е релативно модерен концепт. Потенцијално опасни за нашето здравје. Да. Имаме, докторе, двајца гледачи, јас ќе ги замолам што поконцизни да бидат со прашањето, бидејќи имаме навистина уште многу малку време. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Дали сум во Да, во програма сте, ве слушаме, повелете. Јас, добар ден, поздрав до докторот и до вас. Благодарам. Внимателно го слушам, можам да го слушам до вечер. Само имам едно директно прашање, одма, кратко. Каква вежба треба да се направи за аритмија? Ето, да не должам многу. За пациенти со аритмија, што би можеле да вежбаат? Ви благодарам за вклучувањето. Докторе, го слушнам и следното прашање од гледач, па ќе ги одговорите веднаш двете прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете, докторе, ќе го вклучиме малку подоцна Да, аритмијата не исклучува нормална физичка активност. Значи, има лекарства кои треба да се контролира само брзината на пулс. Претпоставувам дека гледачката пие такви лекарства. И, значи, секоја физичка активност, нормално, која ви одговара вас, може да ја применувате, без ограничување, со тоа што добро би било да се носат тие апаратчињата, да се гледа само пулсот да не иде многу брзо. При аритмија знае неправилна работа да ти иде многу брзо пулсот, со тоа што треба да се земе од тие, не се, мислам, више релативно достапни се. Така да, зависно од возраста, меѓутоа, пливање секако, пешачење, качување на водно, значи, да не е со некој голем интензитет, може и возење точак, ништо не исклучува аритмијата. Аритмијата не е болест, тоа е само, да речем, одредена состојба на срцето, кога поради Икс причини не работат дали коморите, дали предкоморите синхроно. Меѓутоа, не значи дека не треба да се занимава со спорт. Така, јасно. Ајде да го слушнеме прашањето од следниот гледач. Добар ден. Јас се надевам дека успешно ќе се вклучи, бидејќи малку почека. Добар ден. Дали сѐ уште го имаме гледачот на линија? Не, се исклучил, во ред. Докторе, постои една хипотеза која што вели дека бројот на удари на срцето, дека кај срцето постои одреден број на удари во текот на животниот век, значи конечен број на удари. И идејата е дека малите животни имаат побрз пулс, побрз метаболизам и пократок животен век, а физички активните лица пак имаат позабавен пулс во мирување. Дали ова значи дека спортската активност и намалениот пулс всушност го продолжуваат животот? Да. Може да заокружиме со ова. Да, тоа е, да речем, една од, сум го слушнал ја, меѓутоа мислам дека не постои нешто така да однапред има програмирани 2 милиони удари, да речем, на срцето. Меѓутоа да, срцето е, кога работи споро, срцето е обично порелаксирано, подобро се полнат крвните садови кои го хранат срцето, подобро функционираат валвулите. Значи, сега да не е екстремно споро, да не е, да речем, да се симне под 35, оти ја не смеам да кажам под 40, личниот пример. Така да, подобро би било да срцето да работи споро. Но тоа важи само кај оние кои што се физички активни, така? И кај другите, има луѓе кои едноставно таков им е и пулсот и притисокот им е понизок. Мислам дека тоа е една подобра опција него да имате висок пулс и висок притисок. Зашто тоа значи дека постои одреден хормонски, може некој дисбаланс во телото и срцето е кога работи споро, кога работи неоптоварено, се одмара, значи е порелаксирано и тоа значи дека тогаш и векот ќе и е здраво срцето, да речем. А Обично брзата работа на срцето значи дека нешто се случува во телото. Дали се случува, може стрес, дали некој хормонски дисбаланс. Сега ги исклучуваме младите до, еве да речем, до 25 години. Обично кај децата е побрз пулсот, кај бебињата е 140, 150, за разлика од кај повозрасните. Меѓутоа, обично кај лицата над 30 години, ако имаат многу висок пулс, значи дека има нешто се случува во телото и би требало да се направи, да се бара што е одредена причина за тоа да срцето куца над 100. Значи, може да е хормонски, може да е тироидната жлезда, може да е многу пореметување да си, требаше тогаш да се бара обично која е причината. Меѓутоа, друго е тоа ако работи во мирување стотка, друго е кога, да речем, се качил на водно, па тогаш да работи стотка. Тоа е здравата опција, тоа е да може да го качи пулсот на адекватно на одредено, напорот. На напорот, да. А друго е стотка во мирување. Стотка во мирување више значи дека треба да се бара више чарето од што е причината за тоа. Значи, тоа е грубо го проведува дека може има некое правило во ова, има некоја, да речем, вистина во ова што го кажавте, дека срцето има одреден број програмирани. Сѐ уште хипотеза, не е тоа докажано, но вака звучи логично до некаде. Докторе, ви благодарам за вашето денешно гостување. Еве, научивме дека пулсот, кондицијата, сето тоа е поврзано со нашето здравје, да бидеме што пофизички активни, умерено да започнеме со физичка активност, да го мериме пулсот и ако е потребна консултација, така. Да се избегнува сол. И обично здрава исхрана. Здрава исхрана. Ако е тренингот подолг од сат време, и треба да се јаде. И за време на тренингот обично треба 50 грама грубо, ако се појак тренингот, 50 грама шеќери на секој сат време. Значи, кога се иде на вожњи 3-4 сати, треба да се носи или три-четири банани се, или барови некои и така натаму. Велат дека бананата е одличен избор во овие ситуации. Да, има и споро што ослободува и брзо се ослободува шеќери, она е поспоро што ги ослободува. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Ми беше чест и задоволство што прифативте да гостувате во денешната емисија и да зборуваме на оваа тема. Почитувани, доктор Никола Христов, специјалист по кардиоваскуларна хирургија во Жан Митрев клиник, беше нашиот денешен гостин. Ви благодарам и денеска за вниманието со кое што не следевте. Еве, и денеска научивме навистина низа корисни работи кои што се поврзани со нашето здравје. Имајте пријатен ден.